Највкусното чоколадо, прелеано на овошно желе и вкусен бисквит. Се уште се прашувате за кое колаче станува збор? Што е она што ги прави луѓето среќни во Македонија? Од градинката до студентските клупи, за дома, за излет, но и за на работа. Не постои човек кој не уживал во вкусот на јафа бисквитите. Сте се запрашале ли како се прават овие колачиња? За се.мк ви открива како се прават јафа бисквити. Како се прават овие колачиња во својот погон во Прилеп ни откри Витаминка. Оваа слатка приказна започнува со подготвувањето на суровините. Пченичното брашно, свежите јајца, шеќерот и средството за нарастување на тестото пристигнуваат во лабораторијата. Овде технолозите земаат примероци и прават органолептичка анализа. Го проверуваат нивниот квалитет. И ако се е во ред, ги одобруваат за понатамошно користење. Доколку суровините целосно ги исполнуваат условите, се носат во миксерот. Еден од вработените по одреден редослед истите ги става во машината за мешање. Откако тестото ќе добие потребната густина, преку систем на цевки се испраќа во депозитерот за тесто. Ова е машината која го дозира тестото и во вид на еднакви клупчиња го испушта на подвижната лента. Лентата од овде тестото го води во големата печка. Тука во неколку фази се печат бисквитите. Од Витаминка велат дека температурата и периодот на печење се тајна. Овој процес е многу значаен за вкусот и квалитетот на бисквитот. Веќе испечените крупчиња излегуваат од печката и по подвижна лента се движат 15 метри за да се овладат. По пат, секој ред го пресретнува една решетка која ги подредува бисквитите во права линија. Едно лице во периодични интервали произволно, по случаен избор, зема по еден бисквит. Ја мери тежината, диаметарот, висината и влажноста на истиот. Ова е битно затоа што бисквитите мораат да бидат со точно определена големина. Веќе оладените бисквити по лентата продолжуваат да се движат кон депозиторот за желе. Предходно подготвеното желе, кое представува смеса од гликозен сируп, шеќер и аромат портокал, малина или вишна, рамномерно се нанесува на централниот дел од бисквит. Бисквитите со желе продолжуваат да се движат по лентата и влегуваат во тунел за ладење, каде желето се стврнува. По излегувањето од тунелот, јафа бисквитите се движат кон одделот за чоколадирање. Откако ќе влезат во чоколадирката, бисквитите се превртуваат наопаку и практично пливаат во чоколадо со делот на кој се наоѓа желето. Вработен со специјален пиштол, постојано ја проверува температурата на чоколадото. Од овде практично излегуваат готови фрути јафа бисквити. Останува уште да се оладат. Затоа колачињата се движат кон тунелот за ладење и во повеќе фази целосно се стврнуваат. Од овде пристигнуваат во одделот за пакување. Тука неколку вработени, јафа бисквитите ги редат во пластични кадички и ги пуштаат на нова лента, која ги води на пакување. Фрути, јафа бисквитите се пакуваат или во целофанска обвивка или во картонски кутии, на кои стои датумот за употребливост и лот број, кој точно покажува кога точно е произведен, прецизно кои суровини се користени и во која смена е пакувано. Се сместуваат во поголеми пакети и се носат во магазинот, спремни да се дистрибуираат до маркетите. Вишна, малина или портокал, оставаме сами да одлучите. Но сега знаете како се прават јафа бисквитите. Пријатен апетит!